Во очи на средбата на еврокомесарот за проширување Јоханес Хан со представници на македонскиот политички врв, надпартиската коалиција Граѓаните за Македонија порачува дека граѓаните очекуваат враќање на слободата и демократијата, а не уште еден договор тоалетна хартија. Од Македонскиот центар за европско образование, организација која е меѓу 80-тината членови на коалицијата, велат дека не е важно само тоа што ќе се договори, туку и кој ќе го спроведе истото и како. Инаку може денеска да се договорат што сакаат учесниците во разговорите. До сега беше покажано дека владата на Република Македонија не држи до зборот, дека поранешните политички договори кои што беа многу важни и исклучително битни за расчистување на политичките кризи беа третирани како тоалетна хартија, и доколку ЕУ не застане цврсто не само зад постигнувањето на договорот, туку и зад неговата имплементација, а тоа ќе подразбира да го имплементира некој друг, а не актуелнава власт, тогаш сме осудени од напред на уште еден тоалет хартија договор, кој што само ќе ги разочара и граѓаните и проевропските структури во Република Македонија, но и ќе заташка кризата само привремено. Во ваков случај, многу скоро може да настане нова политичка криза, посочуваат од центарот, пояснувајќи дека Европската Унија има право да притиска за имплементација на евентуален договор, бидејќи земјава е кандидат за член на Европското семејство. И Европската Унија, и Соединетите Американски држави на крајот на криштата се гаранти на мирот и стабилноста во оваа држава со подпишувањето на 2001 Охридскиот рамковен договор. И мислам дека долго време тие со своите совети, со своите стратешки планови, пристапни партнерства, диалози на високо ниво, практично пробуваат да ја креираат агендата во Македонија за суштински реформи. За жал, до сега, според мене, не го искористија својот политички капацитет и политичката тежина да го истуркаат тоа до крај. Инаку, од граѓаните за Македонија сметаат дека трајно решение на суштинските проблеми е поважно од стремење кон договор со кој единствено би се намалил револтот меѓу граѓаните и државата би се вратила во така наречена нормала.